Во текот на ноќта, обилните врнежи од дожд предизвикаа излевање на Зајашка река на улица Прилепска во Кичево, каде што се зафатени повеќе куќи. Извршена е евакуација на околу 180 лица кои се згрижени во спортската сала Христо Узунов. Регистрирано е и заезерување на улица 29 ноември во населбата Подварош, при што се поплавени подрумски простории во повеќе објекти. Поплавени се и објекти на болницата во Кичево, а на терен интервенираат екипи на ОВР Кичево, јавното претпријатие Комуналец и други надлежни служби. Известени се градоначалникот на општина Кичево и Дирекцијата за заштита и спасување, а веќе е одржан и состанок во општина Кичево, пошто беше организирана достава на храна и вода за евакуираните со помош на тимовите на Црвениот крст. Според досегашните информации, нема животно загрозени лица, но превентивната евакуација продолжува. Врнежите и понатаму се интензивни и состојбата внимателно се следи. Во однос на останатите региони и во Скопскиот регион, во текот на предпладневните часови, на бројот 112 се примени повеќе пријави од граѓани за поплавени дворни места, поплавувања на подруми и сите овие пријави се проследени до надлежните институции, извршен е увид на терен и се преземаат соодветни мерки. Исто така и во Тетовскиот регион е пријавено свлечиште на патниот правец Тетово село Џермо, поради што патот е блокиран за сообраќај. Во Гостиварскиот регион, во Гостивар и околните населби пријавени се поплавување на куќи во село Беловишта, како и во населбите Циглана и Бањечница.